Секторот за внатрешни работи Штип поднесе кривична пријава против 39-годишниот Г.А. од Штип, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело загрозување на сигурноста. Инцидентот се случил на 6 октомври во Итната медицинска помош Штип, кога пријавениот агресивно се однесувал и се обидел физички да го нападне вработениот во установата. Освен оваа, СВР Штип поднесе и други кривични пријави за насилство и неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги. Така, 46-годишниот Д.М. од село Таринци пријавил дека околу 15 часот и 50 минути во селото бил физички нападнат од И.П. од Свети Николе, кој употребил и метален предмет, за што се преземаат мерки за расчистување на случајот. Пријава има и против 36-годишниот штипјанец М.Д. поради постоење основи на сторено кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурзори. На 5 јули годинава полициски службеници извршиле преглед на возило кое го управувал пријавениот, при што е пронајдена и одземена марихуана.